Добре вечер, драги мои! Главата на рамења одлично ви стои. Ова е времето денес на телевизија. Необични работи во последно време се случуваат во клиничкиот центар, драги мои, необични. Вчера ноќ двајца пациенти се нападнати и брутално искасани од 50-тина ставорци. 50-тина, драги мои, 50-тина. Пациентите кои што, како и секогаш, сакаат да останат анонимни, изјавија дека спокојно спиеле, чекајки врзнив да биде извршена хирушки зафат. Кога одеднаш, без причина и без најава, биле нападнати од ставорците. Утврдено е дека по нападот, едниот пациент, драги мои, останал без бубрегот, кој и така сабајлето требало да биде отстранет, додека другиот пациент останал без слепото цево, кое што и така веќе било воспалено и требало да се извади уште истата вечер. Ова доволно зборува дека не треба да се крева паника околу настанот. Изјави за нашата телевизија директорот на клиничкиот центар и објасни. Ние веќе подолго време ги третираме ставорците да извршуваат одредени хирушки интервенции. Во случај кога нашите хирурзи не чувствуваат дека треба да оперираат или ако случајно имаат некаква попаметна работа од тоа да оперираат и третираат релативно рутински случаи како тотална дисфункција на бубрезите или воспаление на апендексот. Тоа се зафати кои што сепак е убаво да им се препуштат на ставорците кои и онака ги чуваме, огледуваме, гаиме, храниме и други работиме во клиничкиот центар. Освен тоа, не може ни да замислите колку стручно нашите ставорци ги извеле овие хирушки интервенции врз споменатите пациенти. Ви тврдам дека никој од моите колеги хирурзи, па дури и јас, немаше да го направам тоа подобро од ставорците за кои со право денес се гордееме. Потенцираше на крајот на своето излагање директорот на клиниката. О, не дај Боже, тоа ни на душманот. Не помислувам да пробам таква работа нешто. Нелагодно. Мизерно. Па необично. Како, лошо. Па ужасно, пред се не би го направила тоа, затоа не знам никако би се чувствувала. Засрамено. Најпрво засрамено и после многу лошо. Своје видување за настаните во клиничкиот центар има и нашиот соработник од теренот Силјан Штркот. Така е, бе, паце! Абе, не треба никој да ја става под прашање грижата за пациентите на клинички. Тие се во сигурни раце, бе, баце, и гледно... Машала, машала, ајде, бидете тро по-конкретен. Еве, сега, баце, ќе бидам по-конкретен. Види... Еве, баце, например, јас. Отидов да земам интервју од еден доктор, а тој одма ми ја стави ногава во гипс. И кога го прашав зошто, кога не е скршена, ми рече дека никогаш не се знае кога можам да ја скршам. Што значи дека мора да се делува превентивно, баце. Превентивно. И знаеш што ми вика после? Е, ај сега скрши ја да те видам кога ти е во гипс. Имате ли некакви други сознанија? Без паника! Без паника, баце! Баце, го гледаш овој овде? Е, овој и таквите како него на клинички, пази, баце, диагностицираат, третираат, оперираат, породуваат! Породуваат? Чекаме, не сум ја за породујање, баце. Ај, со еден збор, крајно совесно и одговорно ја извршуваат својата работа. И машала, машала, ме. Машала, машала, така, баш машала, машала. Ова, баце, со себе повлекува и една друга позитивна работа. Имено, учеството на ставорците во работата на клиничкиот центар создаде атмосфера на здрава конкуренција меѓу болничкиот персонал. И сега, баце, сите доктори и сестри, како да се во постојана трка со ставорците,
кој ќе истретира повеќе пациенти, а исходот? Абе, баце, не е битен исходот, зашто стаорците наметнаа еден сосема нов пристап на работа. Подобро, било кој да направи било што, отколку да не направи ништо. Е, баце, ете тоа е неговиот слоган, кој што до небеса го крена е ланот на вработените во клиничкиот центар. Ех, бе, машала, види го, бе, види го. Е, овој ти е, баце, од абдоменална хирургија. Види го, бе, види го, каков е. Види го, сега пази, баце, колко е брз. Ја! Машала, машала, колега. Ако е тоа се, ви благодарам. Довидување. Па да? Ајде, баце, со здравје! Чекај, бе, ова ми е тежок гипсов, чекај! Тоа беше Штркот Силјан, а ние се селиме по улиците на нашиот и ваш град да видиме што има да кажат граѓаните. Па, Дичо, Хитлер... Само Хитлер би кажала, никој друг. Па, најпрво сигурно е Хитлер. Хитлер број еден. И Сталин, тоа е тоа нормално. Наполеон, Бонапарта. Фашистите. Грците. Грците, србите и бугарите. Ете што ни кажа граѓаните. А ние, без разлика што знаеме што има да каже болен дојчин, сепак да му дадеме шанса и да го чуеме. Абе, Машко, малку ке се изморам и сети ки во градиве нешто ми прајд. Тика-така. Па нормално да тоа ти е срцето. Не ми е таму. Не ми е таму. Кај ти е? Еј, добро е запра. Престана да чука. Еве, гледај. Вчера ми го изваја срцево на клинички. Орешо би било убо срцево, еј. Не се узнае. Знаеш како ми прерипуеше? Додуше, докторите не сакаа да го вадат, вела, ништо не ти е. Ама на моје инсистирање мора да го извадат. И сега јас издана и убаво дали ми е ништо или не ми е ништо. Не, го пак, чекай, момент. Не ке да прекине! Дај, момче, пипни малку! Гледаш како прајд! Тика-така! Стварно, мајка, ти... А што може така да ти прави? Еј, ајде! Не, ич не су паметен! Ама затоа, јас сум паметен, деца мои. Најпаметниот од сите. Мозок, пар екселанс. Со еден збор, Бог. Само јас го гледам, она што обичните смртници не можат да го видат. Јас знам што му е. Е, добро де, што му е, дедо Перун? Има Ролекс во градите. Како? Рачен саат, дете. Кога го затварале после операцијата, каишката од саатот на докторот случајно се закачила на едно ребро. Е, саатот се откачил и сеа чука во твоите гради наместо срце. Да не е саатот, одамна веќе ќе беше мртов. И сега што да прекутар јас? Ништо. Со здравје да си го носиш, ајде. Фала ти, Машко, фала! Па и на твоја агла! Леле, кутар, јас шо ми требаше срцево да го вадам. Ами сега, ако ми застани тролексов, како ќе го навијам? Ич да не се секираш, дете. Автоматик ти е. Не стаја тие работе.
болен су ногу. Срце, црева, бели дробови, така. Белите дробови, срце има. Желудникот и тревата. Плучата, да, желудник, да. Срцето? Цревата, дебело тинко црево, 12-то палечно цело. Доперун, да не се минува времето случайно? На полошо, времето, деца, секогаш се менува, ама на полошо. Таков му е табието. Откако на земја, веќе сме преплавени од стаорци, над нас, на небото, се формираат темни облаци од скакуци и жаби, кои што секој момент можат да се истурат врз нашите глави. Е, ако сакате да се спасите, земете си по еден штрк. Или француз. Останете во мир, деца. Режија, шкакулци бе, жаби, ставорци бе. Кај ќе живееме ние сега? Абе, Силјан! Абе, Силјан, драги гледачи, па мораме Силјан да го најдеме! О, Силјане, Силјане, кади да си? Појави се сега во овој момент ти. Довидување, драги гледачи. Иако не знам дали сакам пак да ве видам. Впрочем, сакам повторно да ве видам. Се гледаме утре во истото време. Силјане! Силјане, брат! Силјане, на ручек на нас, амајде!